По повод новогодишните празници, Здружението на пензионери од Кочани ја реализира акцијата за доделување на социјални пакети на лицата со мали пензии, социјално загрозени и болни. Според програмата ќе бидат доделени 32 социјални пакети на пензионери во градот и во населените места од општината. Традиционално, Здружението на пензионери Кочани секоја година пред Нова година припрема и доделува пакети за пензионери, пензионерски семејства со мали пензии и без додатни приходи. Ќе поделиме 32 пакета. Во градот и населените места? Во градот и населените места кои припаѓаат на нашето здружение. Да ми кажете од кои средства го обезбедивте сиот овој материјал, оваа донација? Донацијата е од наши средства, од буџетот на Здружението на пензионерите. Од Здружението на пензионерите на Кочани и најавата дека во сабота напладне, на пригодна свеченост во селото Тркање, Кочанско, ќе биде предаден во употреба новиот клуб на пензионерите.